Во Народниот театар беа доделени наградите на 25-тото издание на Интернационалниот фестивал на монодрама во Битола. Секоја вечер салите беа исполнети до последното место. Градот Битола уште еднаш докажа дека е вистински фестивалски град, место на средба на актери кои ја слават монодрамата како модерна театарска форма на one-man show. Слоганот «Слободата живее тука» се потврди и се докажа дека моќта на еден човек на сцената е безграничен. Битола пречека талентирани актери од 9 земји, кои на различни фестивалски сцени прикажа 10 извонредни монодрами, оставајќи ги гледачите магепсани од моќта на еден изведувач на сцената. Градот Битола уште еднаш докажа дека е вистински фестивалски град. Место на средба на актери кои ја слават монодрамата како модерна театарска форма на one-man show. Слоганот «Слободата живее тука» го потврдивме и докажавме. Моќта на еден човек на сцената е безграничен. Битола беше град на театарски блесок, пречекувајќи ги талентираните актери од 9 земји, кои на различни фестивалски сцени прикажаа 10 извонредни монодрами, оставајќи ги гледачите магепсани од моќта на еден изведувач на сцена. Уметноста е таа која е во вечна потрага за слободата, се бори и ги надминува препреките со нејзините подвизи и достигнувања. Таков е овој наш фестивал, драгоцен придонес. 25 години во нашиот театарски град. Министерството за култура од самиот почеток на Интернационалниот фестивал на монодрама е најголемиот поддржувач на идејата да се негува актерот, оној без кого нема театар, оној кој сам по себе е театар. За 2,5 децении создадовме семејство кое е дел од УНЕСКО, театарско семејство во кое македонскиот театар е привлечен и присутен на меѓународната сцена. На наше големо задоволство ја исполнуваме нашата обврска. Уметноста и креативноста на битолските уметници и натаму да се врвни промотори на македонската култура, а воедно чувари на богатата историја и традиција на нашиот град. Во изминатите 2 години, додека го водев Министерството за култура, за националните установи во Битола и за независната битолска културна сцена беа обезбедени над 98 милиони денари. Само за оваа година поддршката е над 58,5 милиони денари и се надевам дека во иднина ќе продолжи да се зголеми. Наградата од публиката која традиционално ја доделува Општина Битола, оваа година му беше доделена на представата «Сите на јубави работи» на актерот Игор Ангелов во режија на Дејан Пројковски. Градоначалникот на Општина Битола Тони Конјановски му ја додели наградата од публиката на актерот, чија представа од публиката беше испратена со големи овации, исто како и доделувањето на наградата. Во своето обраќање, градоначалникот упати благодарност до организаторите на фестивалот, Центарот за култура, директорката Маја Андоновска-Илиевски и до сите годинешни учесници. Слободата живее тука во Битола. Благодарам Маја што во овие изминати 7 дена ни го донесе светот по 25-ти пат. Еден од најтешките драмски видови, како го кажувате ви актерите, во драмата, повторно имаме чест да уживаме во Битола. Благодарам до сите нови стекнати пријатели, дури од Обединетите Арабски Емирати, од сите земји кои учествуваа посебна број оваа година. Имав чест да бидат мои гости во Општина Битола, се радуваме сите и само уште многу вакви фестивали и вови работи Битола да красите. Благодарам. Специјалното признание за уникатно театарско искуство отиде во рацете на актерот Абдула Масуд и неговиот тим од Обединетите Арабски Емирати. Представата Букача на театарската дружина Ема од Загреб, Хрватска, ја доби наградата за најдобра режија, а за најдобар актер беше прогласена Јулија Кударјашова од Казахстан. Со представата, кој го знае едниот, гран-при наградата отиде во Ереван, Ерменија, кај актерот Арам Хованисијан за представата Дон Кихот. Good evening, I love you, Македонија, Битола. Ти
Тук Петки Апре, где им? Хътрумен, Нимерек, где им? Нимерек, Хътрумен, где им? Нимерек, Хътрумен, где им, Нимерек? Имам Сулемер, не, Жеткес, Спаночка, где им, Нимерек, Хътрумен, где им, Нимерек, Хътрумен, Нимерек. Инаку овај актер пред 20 години исто така беше добитник на Гран при наградата за представата Ричард III на Интернационалниот фестивал на монодрама. На крајот од церемонијата, представниците од Обединетите Арапски Емирати му подарија слика на градоначалникот со значен историски објект од нивната држава. А во чест на наградените, Драмскиот театар од Скопје ја изведе представата «Чудна случка со кучето во ноќта». Кучето се викаше Верета. Добро, ќе разговараме за тоа, но сега му!